години пред да излеза, разбрав на првиот викенд дека дента кој се излегол од бараката кој што седе се вселили други. И се обрати до народен правобранител, дојде два пати во Елизово, дојде и неколку поќе луѓе беа, запишеа својаман, ни кажа дека не може ли никаков одговор од Кичево да добија, зашто се други вселени. И така ме оставија на улица. Излегот немаше кај да одам, мораше кај друга кај да одам.